Сточарите денеска и утре на сметка ќе ги имаат субвенциите за 2024 година. Во наредниот период започнува исплатата на субвенции за полјоделците, градинарите, а до Свети Трифун пари ќе добијат и лозарите. Ова денеска го потенцираше министерот за земјоделство Љупчо Николовски од Свети Николе. По најавите на земјоделците од Кочанско дека ќе протестираат ако не добијат субвенции до крајот на месецот, Николовски врати дека 2024 ќе биде историска година бидејќи се исплаќаат субвенции за истата година. Платежната агенција веќе започнува со исплати и на останатите субвенции, односно први исплата ќе добијат сточарите кои што во 23 година не беа опфатени во делот на основната исплата со тие 30%, а ќе бидат опфатени во 24 година и повторно 24 година ќе биде историски прва година за сточарите кога ќе добијат пари во 24 година за програма од 24 година. Меѓутоа сега ќе бидат први кои што ќе добијат средства веќе денеска и понеделник ќе ги имат на своите сметки, сите сточари, 30% од основните исплати. Се подготвуваат сите исплати за поледелците, за лозарите пред Свети Трифун, за градинарите и согласно календарот кој што е стандардно се усвојува во еден ден со еден подпис, со едно решение ќе бидат исплатени и поледелците и градинарите, ќе бидат исплатени лозарите и најголем дел од сите тие исплати ќе бидат токму до крајот на овој месец. Дециден е дека и зелената нафта се исплаќа најредовно досега, додавајќи дека земјоделците уште во август добиле картички за користење зелена нафта. Зелената нафта се исплаќа најредовно. Таа е мерка која што во мај се склучува, започнува постапката за избор на оператор, во август некаде се доделуваат картичките, тие веројатно се поделени. Раководителот на подрачна може и тоа да ги даде тие информации и никаков застој буквално немало во тој дел. 100% поддршка оваа година ќе имаме за зелена нафта, односно тендерот кој што платежната агенција ќе го распише оваа година во април-мај, кога е согласно календарот. Само во Свети Николско 2500 земјоделци веќе добиле картички за зелена нафта, а потрошената вредност е речиси 2 милиони денари. Во регионот на Свети Николе имаме околу 2500 земјоделци кои што користат таа нафта. Значи нафта секогаш ја доставуваме од 1 септември до 30 април и вредноста изнесува некаде околу годишно околу по 300.000 евра. Значи вкупно 2 милиона евра се влезени средства како пари за замена за зелената нафта. Земјоделците потенцираат дека со субвенциите кои ќе ги добијат, ќе може да се подготват за идната сеидба, со што и полињата нема да останат празни.